Продолжува падот на цените на производите и услугите. Гувернерот на Народната банка Трајко Славески вели дека инфлацијата бележи надолен тренд, а во некои летни месеци имало и дефлација. Поради ниската споредбена основа од лани, кога важеа мерки за стабилизација на цените, инфлацијата е сѐ уште на ниво од околу 4%, но гувернерот очекува таа да се намалува до нивото меѓу 2,5 и 3% следната година. Стабилизирањето го сметаме дека тој нагорен тренд, нели, е преобратен и веќе имаме мали промени од месец во месец. Во октомври имавме раст на 4,5% и, знаете, тоа е објаснето, не се повторувам, заради ниската база минатата година, основа кога беа цените или маржите под контрола. Годишната инфлација за оваа година ќе биде во рамките на нашата проекција или 4 или близу 4%. Народната банка излезе и со одлуки кои ќе придонесат за побрз одговор на монетарната власт во борба против инфлацијата. Се менува структурата во тргувањето со благајничките записи и покрај тоа што нема промени во референтната каматна стапка од 5,35%, се зголемува обемот на издавање на благајнички записи со камата од 4%, преку кои Народната банка повлекува значителен дел од вишокот средства од деловните банки. Скусувањето на рочноста на основниот инструмент на 7 дена овозможува поефикасно пренесување на монетарните сигнали до краткорочните каматни стапки на пазарот на пари, врз кои што Централната банка има подиректно влијание. Народната банка ќе одреди големината на понудата на седумдневните благајнички записи, така што ќе обезбеди повлекување на вишокот ликвидност и оптимизација на ликвидноста во банкарскиот систем. Статистика измери дека во ноември трошоците за живот на годишно ниво се зголемени за 4%. Од Народната банка велат дека се намалени притисоците од увозните цени. Економскиот раст во третиот квартал бил 3,8% на годишна основа, а податоците за индустриското производство и домашната побарувачка покажувале дека БДП ќе забележи повисок раст во последните три месеци од годината. Главните ризици доаѓаат од надвор и се главно резултат на геополитичките поместувања.